По повод Светскиот ден за борба против хепатитот, граѓаните на Прилеп имаа можност на бесплатни тестови од мобилниот апарат на клиниката за гастроентерохепатологија за да проверат хепатит Б, хепатит С, ХИВ, рано дијагностицирање на канцер на хепарот, цироза, замастување и други ретки болести поврзани со овој орган. Целта е да се подигне свесноста против овие сериозни заболувања кај граѓаните. Според проверените пациенти, од Хепар центарот истакнаа дека Прилепчани треба да започнат да водат поздрав начин на живот, односно кај поголем дел од нив биле откриени замастување на црниот дроб поради дебелина и конзумирање на алкохол. Имаме еден поголем процент на луѓе кои имаат поголемо замастување на црниот дроб, претежно поврзано со алкохолна и неалкохолна природа. Тоа е замастување од храна, junk food што е популарно наречено, и знаеме дека македонскиот народ по традиција е навикнат да конзумира Добра кујна. Кујна и малку повеќе алкохол. Со тоа допринесуваме за поголемо оштетување на црниот дроб, со тоа што ние сакаме или не сакаме, не сме свесни за тоа што го правиме. Квалитетот на живот треба да го подобриме во иднина, имаме такви можности, со ваква локална заедница и со локални доктори кои што тука можат многу да придонесат во ова подигнување на свесност и овие превентивни прегледи, така да во наредниот период ни претстои една добра едукативна кампања каде што ќе го запознаеме населението во Прилеп и околината во однос на овие заболувања. Иницијативата за овие бесплатни тестови е на Прилепската општа болница и директорот Кире Јоновски, кој што истакна дека Прилеп е подрачје каде што има доста заболување на црниот дроб и дека во иднина ќе се прават напори за што е можно почести вакви бесплатни прегледи. Поради тоа што Прилеп е ендемско подрачје на заболување на црниот дроб, има многу пациенти со замастување на црниот дроб, со цироза на црниот дроб, како и со хепатоцелуларен карцином. Затоа реагиравме за да оваа акција биде и во Прилеп. Нашите граѓани масовно ја посетија оваа акција и сакаме да кажеме дека тоа е за подигнување на свеста за зачувување на црниот дроб. Нашите сограѓани имаат можност бесплатно да бидат испитани на некој начин. Има и еластографија, која што е дополнителна метода, сѐ она кое што нашиот град можеби немал можност за ваква брза дијагностика со точност од преку 90%, како што сум информиран. Овие услуги не се даваат во Општата болница Прилеп, станува збор за нов апарат кој го има само во клиниката за гастроентерохепатологија во Скопје.